Од почетокот на независноста, пред 26 години, Република Македонија имаше цел да стане дел од Европската Унија и од либералниот поредок. Но токму во либералниот поредок што ги афирмира идентитетските права и слободи. Нашите неотуѓиви права и слободи на самоидентификација се оспорени, порача председателот Ѓорги Иванов во своето обраќање на председателската сесија на 20-тиот Евроазијски економски самит, што се одржува во Истанбул. Токму Европската Унија, чие мото е единство во различноста, ја негира нашата различност. Неслучајно еден наш филозоф заклучи дека за Македонија политичкиот либерализам заврши во оној момент кога ни се оспори името и идентитетот. Двојните стандарди на либералниот поредок нам ни го оспорија правото на идентитет, но и правото на просперитет. На Македонија се блокираат незините европски и евроатлантски интеграции. Затоа на случајот Македонија останува очигледно лицемерието на овој меѓународен поредок, кој колабира поради своите двојни стандарди. Не само Македонија, туку и многу други земји не се задоволни од двојните стандарди на Европската Унија, рече председателот Иванов. Според него, на Европа не и се потребни нови принципи и вредности, туку потребни и се лидери кои можат да видат дека европеизацијата е спас за сите држави на нашиот континент. Европската Унија, која беше мировен проект, треба повторно да стане препознатлива по својата најголема моќ, а тоа е европеизацијата. Само преку европеизацијата се гради Европа. Само преку европеизацијата може да се шири просторот на мир, безбедност и просперитет во непосредното и пошироко европско соседство, во Северна Африка, на Блискиот Исток, на Кавказот. Балканот не го спомнав, бидејќи тој е коренот на Европа. Но Европа треба допрва да се сети и да се врати на корените. Председателката на Сојуз на стопански комори на Македонија, Даниил Арсовска, на вториот ден од 20-тиот Евроазијски економски самит, беше почестен гостин во рамки на панел сесијата посветена на бројните предизвици со кои човештвото се соочува во 21-виот век. Арсовска истакна дека во ера на технолошки напредок фокусот е изместен и наместо да делуваме кон зголемување на економскиот развој, човештвото е на тест пред предизвици со кои не би требало да се соочуваме во 21-ви век. Посочи дека бегалската криза и опасноста од тероризам представуваат вистински пример за тоа како безбедносните закани станаа реалност не само за Европа и Азија, туку и за целиот свет. На Евроазијскиот економски форум, кој традиционално се одржува секоја година во Истанбул, учествуваат актуелни и поранешни државници, председатели, премиери, министри, истакнати личности од обштествениот и политичкиот живот, невладиниот сектор и бизнис заедницата од 40 држави. Ова годишната тема на форумот е човештвото на крстосница, а меѓу темите на дискусија беа и предизвиците со кои се соочува Европската Унија.